Општина Струмица ќе ја субвенционира цената на гасот со 10 денари за секој потрошен кубен метар на крајните корисници. За таа намена, во буџетот за 2022 предвидени се 3 милиони денари кои што ќе бидат наменети за субвенционирање на сите физички лица кои што се греат на гас. Вака кажа градоначалникот на Струмица, Костадинов, со цел да ги мотивира струмичани да се приклучат на гасоводната мрежа, бидејќи природниот гас е најевтин и најеколошки енергенс, со што ќе се придонеси да се намали аерозагаденоста во Струмица. Очекувам дека јавното претпријатие Струмица Гас многу брзо ќе ја усвои методологијата да субвенционираме директно цена на гас по метар кубен кон домаќинствата од 10 денари, со што навистина им излегуваме во пресрет на граѓаните во оваа енергетска криза. Сме повеќе од потребни, секако како општина тоа можеме да го правиме, но секако влијаеме директно и да го намалиме загадувањето на воздухот. Во Струмица на гас се греат околу 400 физички и правни лица. Изградена е секундарна гасоводна мрежа од 40-тина километри. И она што треба ние да правиме, да мотивираме, јас како градоначалник, советниците, вие како новинари, затоа што преку вас е каналот за непосредна комуникација со граѓаните, мимо нашите средби кои што ги имаме непосредни, е што повеќе граѓаните да се приклучуваат на гасификацијата. Во моментот навистина, најевтин енергенс, знаеме дека е енергетска криза, оти се покачува електричната енергија, се покачува и цената на гасот, но сепак останува најевтин енергенс за загревање и најеколошки енергенс природниот гас. Приклучокот на гасоводната мрежа во Струмица за домаќинствата со вградување на мерно-регулационен сет се движи од 600 до 800 евра во зависност од објектот. Општина Струмица неколку години наназад издвојуваше субвенција од 100 денари за приклучување на домаќинствата на гасоводната мрежа, но сега се одлучи да ја субвенционира цената на гасот со 10 денари за потрошен кубен метар.